40 студенти од најмалку 20 европски земји од денес ќе студираат во Штип. И станува збор за активности кои што во изминатите 5 месеци, врз основа на она кое што го договориле со своите професори, ќе работат на нови активности во наставата, во истражувањето и во апликативната дејност. Станува збор за една многу динамична програма на која што навистина универзитетот во изминатите 3-4 години го работи доста добро. Инаку, Еразмус групата ја сочинуваат студенти од повеќе факултети. Најголем дел од нив се на факултетот за медицински науки, потоа имаме студенти кои што се во Франција, се на факултетот за информатика, студенти кои што се на економскиот факултет, на ликовната академија, на машинскиот факултет и студенти кои што се на правниот факултет. Идните експерти денес ги презентираа своите први импресии од Штип и Универзитетот Гоце Делчев. I'm study here Faculty of Тука студирам медицински науки, доаѓам од Лубрин, град на истокот во Полска. Навистина морам да признаам дека ми е драго што овој семестар ќе студирам на Штипскиот универзитет, бидејќи ова за мене е повеќе од ново искуство. Amazing that I can study here in English language compared to other universities. I'm here because my university at Јас сум од Безансон, Франција. На УГД студирам информатика. Среќен сум што сум во Штип, бидејќи освен студиите ќе запознаам нови пријатели, но и Македонија, за која можам да кажам сѐ во суперлативи. Semester. Yeah. Во рамките на четиригодишната реализација на Европската програма за размена на студенти Еразмус, Универзитетот Гоце Делчев склучил околу 300 договори со над 20 универзитети од исто толку европски земји за размена на студенти. Во овој период на овие универзитети студиите ги продолжиле над 200 студенти од УГД. Во исто време, благодарение на Еразмус програмата, се реализираат 100 предавања од исто толку професори од спомнатите универзитети, партнери на Штипскиот универзитет Гоце Делчев.